Почитувани, Стево Пендаровски призна дека со СДС и ДУИ нема услови за живот во Македонија. Да не е претседател и тој би се иселил. Стево Пендаровски призна дека ситуацијата во државата е толку лоша, што и тој размислувал да се исели и доколку не би бил претседател, тоа и би го сторил. Да ја погледнеме изјавата на Пендаровски дадена пред нешто повеќе од 4 години. Па ја кога не би бил претседател, и ја би се селил од Македонија, од мојата земја. Стево Пендаровски живее во Македонија само затоа што е претседател и ги има сите привилегии кои му ги дава функцијата. И додека тој е претседател, а СДС и ДУИ на власт, сѐ повеќе граѓани ја напуштија Македонија, затоа што тука живеат на работ на сиромаштија. Со оваа изјава Пендаровски потврди дека во Македонија со СДС и ДУИ нема услови за живот за граѓаните и оние кои не се на функции поставени од власта. Оваа изјава на Пендаровски ја отсликува тажната реалност која ја живеат граѓаните секој ден и кои секојдневно се борат со оваа власт која го накалеми на позицијата претседател. Сега, истиот овој Пендаровски кој што признава дека во Македонија со него, со СДС и ДУИ нема услови за живот, сака повторно да биде претседател и да биде причина за иселувањето на нови десетици илјади наши сограѓани. Стево Пендаровски го гази достоинството на народот и на државата. Време е да му порачаме на Пендаровски. Македонците повеќе нема да се селат. Време е тој да се исели одводно. Ви благодарам.